Добар ден. Прв дневник на регионалната телевизија О2. Председателот на Република Македонија Ѓорге Иванов синоќа во Струга го организира традиционалниот дипломатски прием по повод новогодишните и божикните празници. Во услови кога Европската унија се соочува со бројни предизвици, а другите меѓународни организации се блокирани, нам ни треба регионално стратешко свртување кон внатре. Република Македонија воопшто не се срами и не се обидува да ја потиснува својата мултиетничка, мултирелигиска и мултиазична традиција. Напротив, ние не само што не се плашиме од неа, туку ја институционализиравме, рече председателот Ѓорге Иванов на дипломатскиот прием што го организира во Струга. Би им препорачал да поведат повеќе сметка за етничките, религијските и јазичните заедници кои живеат во нивните држави, во согласност со врвните меѓународни норми и стандарди. Подготвени сме да им помогнеме на тој план со нашите позитивни искуства и научени лекции. Република Македонија не е единствената држава од регионот со одредени внатрешни предизвици. Сите наши соседи, за жал, имаат внатрешни предизвици. Во услови кога Европската унија се соочува со бројни предизвици, а другите меѓународни организации се блокирани, нам ни треба регионално стратешко свртување кон внатре. Како регион, ние едноставно немаме време да се занимаваме со ретроградна реторика од 19. век, со покажување мускули и некои несоодветни чекори, што не одговараат за третиот милениум, нагласи председателот Иванов. Во својата шеста деценија, Унијата се наоѓа на историска крстосница. Нерешената кредитна, актуелната мигрантска, растечката безбедностна криза ги парализира европските институции. Интернационализмот отстапува пред растечкиот национализам. Истовремено, наместо подлабока интеграција, имаме се поизразена регионализација. Ние на Балканот го чувствуваме отсутството на Европската унија и на НАТО, што може да ја загрози стабилноста на Балканот. На дипломатскиот прием, што традиционално го приредува председателот на Република Македонија Ѓорге Иванов по повод новогодишните и божикните празници, се обрати амбасадорот на Руската Федерација Олег Шчербак, кој посака среќа, мир и стабилност на Македонија и македонските граѓани. Амбасадорите, конзулите и дипломатите во рамки на традиционалниот прием, што по повод новогодишните празници го организира председателот Ѓорге Иванов, денеска беа на туристичка прошетка во Вевчани. Представниците на дипломатскиот кор имаа можност да ги запознаат убавините на Вевчани, чистиот воздух, недопрената природа кај вевчанските извори, како и културно-историските споменици во општината. Дипломатите дадоа позитивни оценки на идејата на председателот Иванов за организирањето на вакви средби во поопуштена атмосфера, надвор од вообичаените строги норми што ги предвидува дипломатскиот протокол. Ова е мощна, добра и плодотворна иницијатива на председателот да организира вакви годишни средби и тоа надвор од главниот град. Тоа за нас е можност да посетиме други места, градови во земјата. Две години сум тука како амбасадор и првпат доаѓам во Вевчани, што само е потврда дека на овој начин не само што имам можност да запознавам нешто повеќе за убавините на Македонија, туку и дека ваквите активности се во насока на дополнителна промоција на туристичките потенцијали на Македонија. Сличен став има и Самуел Жбогар, шеф на мисијата на Европската унија во Скопје, кој исто така вели дека се работи за одлична иницијатива на председателот да кани на вакви средби надвор од Скопје. And it's good to force us to go out and to see the country. На некој начин не тера да излеземе од главниот град и да ја видиме земјата, да ја запознаеме и да ја засакаме. Не само што имаме можност да прошетаме и да ги видиме убавините на Вевчани, културно-историското наследство, но и да се сретнеме, да разговараме со нашите колеги во малку порелаксирана атмосфера, што секако ни помага во подобрување на нашите односи во контекст на нашите работни обврски тука. За градоначалникот на Вевчани Цветомир Угриновски, ова е голем ден, што може да бидат домакини на високите гости. Градоначалникот на краток утрински состанок со гостите им објасна какви се перспективите за развој на општината. Пред се, затоа што имаме веќе изработено физибилити студија и мастер план за скијачките терени, кои се најважни сега за сега, па имаме тука во изворите и доволно вода за
изградена една фабрика за флаширање на вода за пиење. Во рамки на посетата на Вевчани, дипломатите ја посетија и црквата Свети Никола, како дел од богатото културно-историско наследство на Дримковскиот крај. Според агендата, дипломатите посетата на Вевчани ја заокружија со заеднички ручек, преку кој има можност да ги вкусат надалеко познатите вевчански специјалитети и да почувствуваат дел од традиционалното гостопримство на луѓето од Вевчани. Градоначалникот на Охрид Никола Бакрачевски на пресконференција информираше за позначајните активности и проекти што во текот на изминатите 4 години ги реализира општината преку секторот за туризам и локален економски развој. Финансирани и реализирани се проекти од јавен интерес на здруженија урбани и рурални заедници. Општина Охрид преку одделението за локален економски развој од 2014 година до сега согласно годишните програми финансира проекти од јавен интерес на Сдруженија Урбани и Рурални заедници, при што целосно се реализирани и исплатени 6 проекти со вкупна вредност од околу 10.000 евра. Во рамки на овие проекти реализирана изградба на трибини на игралиштето во село Помоње, реконструкција на селскиот дом во село Куратица прва фаза, изградба на видиковец и уредување на просторот кај црквата Свети Наум во село Лесковец, изградба на подпорен зид кај гробиштата на црквата Свети Спас во село Лесковец, реконструкција на селски дом во село Куратица втора фаза. Две години поред, Општина Охрид во соработка со работничкиот Универзитет Кузман Шапкарев врши обуки на невработени лица за струки кои согласно анализите и истражувањата представуваат дефицитарни струки во Охридското стопанство. Со сертификати за завршени обуки се стекнаа до сега 40 лица, и тоа за струките заварувачи, готвачи и машинисти, фини подесувачи на машини и основни познавања од електро- и машинската струка. Со цел улеснување на пристапот до информации за потенцијалните заинтересирани инвеститори во Општина Охрид. За прв пат во историјата на Охрид изработена е и тековно се ажурира брошурата Инвестин Охрид како прва Општина во Македонија која има воопшто изготвено ваков документ. Информирајќи за позначајните активности од работата на секторот за туризам и локален економски развој во текот на изминатите години, градоначалникот Бакрачевски потсети дека и во 2013 година е формирана канцеларија за давање стручни совети на земјоделците, со што е овозможено побрз и поефикасен начин за добивање информации за земјоделците, како и поквалитетна соработка со Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, како и со другите институции поврзани со оваа област. Попова Шапка е најубавиот спортско-рекреативен центар во земјава. Во функција се сите ски лифтови, па за љубителите на белите спортови, ова е извонредна можност да уживаат во убавините на овој наш снежен бисер. Само минатиот викенд Попова Шапка ја посетиле околу 20.000 туристи. Отелем Турс информира дека од технички аспект се подготвени и оваа сезона да помине во најдобар ред. Попова Шапка нуди извонредни скијачки можности за сите влюбеници во белиот спорт, но и оние кои сакаат да го поминат своето слободно време надвор од градската гужва, на сонце и чист воздух, тогаш треба да ја посетат оваа шарпланинска убавица. На само 18 километри од Тетово, на над 1700 метри надморска висина и со најмногу сончеви денови во годината, Попова Шапка изобилува со ретки природни убавини. Угостителските објекти работат со полн капацитет. Скијачките терени се подготвени, работат ски лифтовите и жичниците, информираат од раководството на Елем Турс, компанија која стопанисува со овој туристички центар. Како и секоја година, така и оваја Елем Турска компанија извршува се оние редовни технички прегледи на сите жичари и ски лифтови. Од техничка аспект сме спремни. Очекуваме во наредниот период и поголеми количини на врнежи од снег за да реално помине во сезоната во најдобар ред. Во оптик се пуштени сите ски лифтови и жичарници за да редовно обслужување на сите посетители на Попова Шапка. Очекуваме ми во следниот викенд да имаме голем број на посетители на Попова Шапка, потоа што нели обично некој преку недела се работни ледови, луѓето се со своја врски, али обично, а претежно за викенд имамо голем број на посетители на Попова Шапка. Интересот на граѓаните кои сакаат да уживаат на снегот особено за време на викендите е голем. Изминатиот викенд Попова Шапка ја посетиле над 20.000 туристи.
И овој викенд, според најавите од метеоролозите дека ќе биде сончев, нема да изостане посетата на скијачите и рекреативците на овој ски центар. Планот за интегрирана заштита на старото градско јадро е готов и треба да биде ставен во функција. Старото градско јадро со новиот закон за Охрид е поделено на 19 комплекси и за секој од нив треба да биде направен посебен детален урбанистички план. Планот за интегрирана заштита на старото градско јадро на Охрид, кој го подготвуваше Охридската локална самоуправа заедно со Заводот за заштита на спомениците на културата и музеот Охрид, е готов и треба да биде ставен во функција. За тој план за интегрирана заштита треба ние да го проследиме, да организираме јавни анкети, да формираме тоа координативно тело и да го официализираме на некој начин и на кој е изработен планот и да се стави во функција. И со тоа обврските наши, значи, се завршени, се има обврски кои што треба да ги реализира и општината во поглед на урбанистички планови кои што треба да се направат со измените на законот за Охрид. Јадрото е поделено на 19 комплекси, така е доста олесната работата за урбанизација на градот. Нели порано со на почетокот кога се донесе законот за Охрид требаше да се прави еден детален урбанистички план за цело јадро, меѓутоа констатиравме дека е тоа невозможно. На почетокот кога се донесе законот за Охрид требаше да се прави еден детален урбанистички план за цело јадро, меѓутоа стручните екипи констатирале дека е тоа невозможно, затоа што се работи за површина од 82 хектари. Огромна површина каде што треба да се направи ажурирана подлога за толку голем простор и да се направи еден план, и тоа навистина беше невозможно, и значи во интерес на градот и на жителите од градот го изменивме законот, го поделивме јадрото на 19 комплекси и треба да се направат посебни 19 детални урбанистички планови за сите тие комплекси. Таа процедура треба што побрзо да отпочне. За секој објект што се гради во старото градско јадро во Охрид, Заводот за заштита на спомениците и музеј дава заштитно-конзерваторски услови, каде што е јасно наведено од каков материјал треба да се изградени објектите, со која висина до која површина може да се испуштаат еркери и кој е кровниот покривач. Исто така, пред секое издавање на одобрение за градба во старото градско јадро, Заводот и музеј врши археолошки истражувања за да се потврди дали има археологија на просторот каде што се гради, а со цел инвеститорите да не бидат ставени во дополнителни трошоци. Здравствениот центар на доктор Батковски и аптеки Вија Фарм од Охрид денеска слават 5 години успешна работа. Центарот за краток период се претвори во врвна здравствена установа со исклучителна доверба во јавноста. Модерната опрема според последните трендови во современата медицина, современите усовршени техники и високостручниот кадар се она по што се препознатливи кај граѓаните во изминатите 5 години. Здравствениот комплекс Свети Ѓорѓија во Влашка Мала го одбележува првиот мал јубилеј. Стоматолошки центар доктор Батковски и аптеките Вија Фарм се веќе 5 години во служба на граѓаните. Препознатливи се по модерната опрема според последните трендови: ласерски системи за безболен третман, рентген и компјутерска техника за прецизна диагностика и високостручниот кадар, како и естетските третмани, изведувањето сложени стоматолошки зафати и воведување на иновативни методи во работата. Стоматолошкиот центар доктор Батковски веќе 5-та година поред ја реализира својата успешна приказна. Пред 5 години се роди една идеја кај тим од млади луѓе да создадат еден комплекс, една клиника која што ги задоволува барањата на сите граѓани во Охрид за унапредување на нивното орално здравје и се разбира добивање на врвни и квалитетни услуги од областта на стоматологијата и фармацијата. Потврда на квалитетот и врвните достигнувања во областта на медицината, стоматолошкиот центар доктор Батковски постигна на Европскиот форум за врвен квалитет и менеджмент, што минатата есен се одржа во Кан, Франција, во организација на Асоциацијата Сократ и Европската медицинска асоциација, кој на стоматолошкиот центар му ја доделија наградата Best Hospital Award. Тука се и бројни други признанија, лиценци и сертификати, кои во континуитет ги добива центарот.
Оваа година, како крунисување на веќе 5 годишното функционирање, бевме номинирани за најдобра клиника во регионот и за среќа ја добивме таа награда во ноември оваа година. Доктор Небојша Батковски беше прогласен за најдобар менаџер на годината и стоматолошкиот центар Доктор Батковски беше прогласен за најдобра клиника во 2016 година. Спомнатите се само дел од успешно реализираните проекти на Здравствениот центар на Виа Фарми Доктор Батковски во Охрид во изминатите 5 години. Менаџерскиот тим продолжува со исто темпо во иднина. Во дневникот на ОДВА следува графички приказ на временската прогноза. Почитувани на регионалната телевизија ОДВА, го следевте првото издание на Дневникот. Екипата на ОДВА ви посакува пријатен ден.